СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ денес во дуел на тема земјоделците и намалените субвенции. За СДСМ владеачката партија ги излажала земјоделците зашто субвенциите за прв пат во историјата се намалени. Владата на ВМРО-ДПМНЕ уште еднаш го понижи трудот и достоинството на македонскиот земјоделец. Со кратење на парите за земјоделство во ребалансот, власта удри по грбот на земјоделците и покажа дека и овој сектор не е важен. Земјоделството, кое е еден од двигателите на економијата, а истовремено извор на егзистенција на многу семејства, денес е жртва на незаинтересираноста и неодговорноста на владата на ВМРО-ДПМНЕ. За прв пат од воведување на субвенциите во 2005 година се кратат средства. ВМРО-ДПМНЕ, од друга страна, пак ги обвинуваат за користење на земјоделците за политички уцени и рекет. Во времето на Социјалдемократскиот сојуз, субвенциите не беа поддршка за земјоделците, туку алатка за политичка уцена и партиски рекет. Контрадикторно е СДС да глуми загриженост за земјоделците и да се фали со енормен буџет во 2023 година, кога токму тие оставија неисплатени субвенции кон земјоделците. Во времето на СДС, субвенциите беа како лотарија. Добиваше оној кој имаше партиска книшка или имаше близок во општината. Руралниот развој се сведуваше на развој на руралните џебови нивни. Земјоделците не забораваат. Знаат кој им ветуваше златна жетва, а им донесе коров во класата. Стои во реакцијата на партијата.